Поточно 158 години откако е изработен и поставен на Светиот престол во соборниот храм Свети Никола во Штип, конзерватори од Штипскиот народен музеј го конзервираат балдахинот. Балдахинот е изработен 1867 година и од тогаш па до ден денес не се вршени никакви конзерваторски интервенции за заштита на балдахинот. Затоа сега преземаме активности за негова конзервација, така да оваа година во рамките на програмските активности на Завод музеи Штип, со средства од Министерството за култура, ја работиме првата фаза од конзервацијата на балдахинот, а тоа е чистењето. Чистењето, после тоа ќе следи фаза на реставрација на некои делови што недостасуваат и на крајот негова импрегнација и трајна заштита. Конзерваторските работи се планира да завршат идната година. Оваа година ќе завршиме со половината од балдахинот. Се надеваме дека наредната година исто ќе бидат одобрени средства од Министерството за култура. Ќе го завршиме со комплетното чистење и потоа ќе прејдеме на третата фаза, тоа е негова реставрација, делумна реставрација и негова импрегнација. Балдахинот, како и Светиот престол, според научната фела, е ремек дело на македонската резба и тој е уникатен по многу основи. Во црквата Свети Никола се наоѓа еден на убавите балдахини во Македонија и пошироко, изработен од Андон Китанов, таткото на Димитар Андонов Попрадишки. Балдахинот, заедно со Светиот престол, е поставен во олтарот на соборниот храм по неговата изградба во 1867 година.